biblijska mudrost za uspešno hristijansko živenje. Ova lekcija se vika Prostuvањето лечи и ослободува. Многу луѓе го уништуваат своето здравје и живот поради непростувањето. Постои една изрека која вели: непростувањето е како да пиеш отров и да чекаш да умре личноста која те навредила. Во Библијата од Матеј, глава 6, стих 15, Исус рече: ако пак не им ги простите гревовите на луѓето, и вашиот Отец нема да ви ги прости вашите. На кого најмногу му помагате кога ќе му простите на лицето кое ве навредило? Всушност, си помагате себе си повеќе од другата личност. Во минатото ми беше тешко да им простам на луѓето што ме навредуваа. Ми се чинеше толку неправедно да тие кои ме имаат повредено да добиваат прошка. Си мислев, тие ми нанесоа болка и кога јас ке им простам, тие добиваат слобода без да плаќаат за болката што ми ја предизвикаа. Но сега ја знам вистината и важноста од простувањето. Знам дека на вистина јас ја добивам слободата кога им простувам на тие што ме навредиле. Да простам на оној кој ми сгрешил, значи да се ослободи еден затвореник од затвор. А кој е затвореникот? Затвореникот сум јас. Се додека јас не сакам да простам, ќе бидам затвореник без слобода во својот живот. Простувањето на вистина не е во корист на личноста која ме навредила. Кога јас простувам, тоа е моја корист. Простувањето значи да се ослободиш од омраза, наместо да дозволиш омразата да те уништува. Во Ефесијаните глава 4, стих 32 е запишано: бидете еден спрема друг добри и милосрдни, проштавајки си еден на друг, како што и Бог ви прости во Христос. Како луѓе, ние честопати се бориме во себе и не сакаме да простиме, затоа што веруваме дека тоа не става во позиција на слабост, но всушност токму спротивното е точно. Простувањето секогаш доаѓа од место на моќ. Многу луѓе мислат дека простувањето е нешто што само слабите луѓе го прават, но простувањето не ве прави слаби, тоа всушност ве прави посилни. Секој може да чува во себе непростување, лутина и омраза кон оној што му сгрешил, но само тој кој што има силна вера може да прости некому кој на вистина го има многу повредено. Оваа сила може да те направи да се понизиш пред тие кои те навредиле и да им простиш. И не само да им простиш за нивната навреда кон тебе, но да ги прашаш дали и тие имаат причина за жалба против тебе и да побараш простување од нив кога ти знаеш дека им немаш ништо сгрешено. Таквата понизност носи благослов. Во Матеј, глава 23, стих 12, Исус рече: кој се понизува, ќе биде воздигнат. Тоа е навистина голема сила, која носи голема победа, слобода, мир и радост во животот. Простувањето прави да бидеме повеќе како Исус Христос. Исус дефинитивно не беше слаб и во последните моменти на умирање им прости на злосторниците кои беа распнати со него на крстот. Исто така им прости на оние што го распнаа, запишано во Лука, глава 23, стихови од 32 до 43. Простувањето значи дека се откажуваме од нашето право и ја ставаме правдата во Божјите раце. Простувањето е одлука која мора да ја направиш за да бидеш покорен на Господ. Јас простувам на тие кои ме навредиле, бидејќи Господ Исус Христос ми прости за навредите кои јас ги направив
кон него. Простувањето ја заштитува личноста која простува. Ти можеш да живееш во потполна слобода само кога ќе решиш да им простиш на тие кои те навредиле. Кога јас одбивам да простам на оној што ме навредил, тогаш јас создавам една препрека меѓу Бога и самиот себе, и тогаш јас не можам да се молам правилно. Кога јас не простувам, јас велам дека тоа што другото лице го има направено на мене е многу поважно отколку мојот однос со Господ. Јас знам кога на вистина сум простил. Тоа е тогаш кога љубовта Божја може да тече преку мене до личноста која ме навредила. Кога моите одлуки не се контролирани од односот на другата личност и кога јас го вкусувам Божјиот мир, тогаш знам дека на вистина сум простил. Простувањето носи ослободување во нас, го започнува процесот на лекување, ги отстранува гневот и злобата од нашите срца и ни помага да продолжиме да живееме во мир. Простувањето носи големи благослови. Простувањето е заповед од Господ Бог. Секоја заповед од Бога е добра и треба да се почитува. Библијата во Колосјаните, глава 3, стих 13, вели дека христијаните треба да си простуваат еден на друг. Простувањето лечи, обновува и носи слобода. Докажано е дека простувањето може да донесе награда за нашето здравје, намалувајќи го ризикот од срцев удар, подобрување на нивото на холестерол, добро спиење, намалување на болката, нормализирање на крвниот притисок и отстранување на вознемиреност, депресија и стрес. Што е најважно, простувањето не носи нас близу кон Бога. Исус Христос ни рече: пред да се молиме, треба да им простиме на оние што имаат сгрешено на нас. Исус Христос знае дека ако не простиме, тогаш нашето срце на вистина нема да биде на вистинското место за да имаме добар однос со Него. Простувањето е многу моќно. Тоа е најважно за нашите животи во секоја димензија – духовно, физички, емоционално и релативно. Дали треба да простиш некому? Дали недостатокот на простување те задржува од правилен однос со Бога? Послушај ја Божјата наредба. Прости на оние кои те навредиле, дури иако злото што ти е направено е големо, бидејќи Господ е поголем. Прости и живеј во мир и слобода. Живеј во мир со своите близки и во мир со Господ Исус Христос. Бог ќе те благослови кога ќе им простиш на оние што ти сгрешиле. Ова беше припремено од Македонската евангелска обединета црква, што се наоѓа на 183 Wood Street, Престон. Читаше Јасминка Никова.